Почитувани граѓани, почитувани новинари, кумановската и македонската јавност вчера слушнаа како кандидат за советник, директор на основно училиште и близок соработник на Максим Димитриевски, прави сделки со кои купува гласови. Цената на еден глас изнесува 500 денари плус 500 денари за посредникот на сделката. Ова, почитувани, е срамно, неодговорно и пред се незаконско дејствување на Максим Димитриевски и неговиот тим. Ова е класично режимско постапување од најлошите години на режимот. Со ваквото однесување, Максим Димитриевски го покажа своето вистинско лице и уште еднаш покажа дека не е социјалдемократ, како што се претставува. Почитувани, надлежните институции веднаш да постапат по овој случај, да се отвори истрага, да се утврди одговорност и да следуваат соодветни санкции. Куманово памети како ВМРО-ДПМНЕ со години поткупуваше, уценуваше и заплашуваше граѓани во обид да ги притисне и насила да завладее со Куманово. Тоа никогаш не им успеа. Нема да му успее ниту на Максим. Граѓаните во оваа кампања го видоа неговото вистинско лице. Кумановци и кумановки се чесни, горди и достоинствени луѓе, кои никој не може да ги купи, нема да успее ниту Димитриевски. Во недела, на 17 октомври, Куманово повторно ќе застане зад концептот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и најдоброто, кој води напред кон развој. На 17 октомври кумановци масовно ќе заокружат 12. Куманово бил и ќе остане бастион на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и социјалдемократијата. Благодарам.